Ние како ново формирано Обштинско основно училиште Борис Трајковски почнавме да функционираме од оваа учебна година и за прв пат оваа учебна година организираме прослава и на нашиот патронен празник 15. декември. Тоа е денот кога председателот Борис Трајковски е инаугуриран за председател на Република Македонија и овој ден представува посебна чест за мене како директор, за вработените и за целото население овде во Моноспитово и соседното село Бориево, бидејќи досега ово училиште секој пат било под некое друго училиште, во прво време било под маршал Тито Муртино, сега беше под Свети Кирил и Методи Иловица и сега се оствари долгогодишното настојување на жителите од Моноспитово да имаат свое училиште. Добро, кратко само, колку ученици? Ние имаме 220 ученика во 18 паралелки и функционираме како целосно, посебно ново формирано Обштинско основно училиште во склоп на Обштина Босилово. Значи, од ова година, веќе и официално, имаме Обштинско основно училиште Борис Трајковски со седеште во Моноспитово, во чиј склоп е и подрачното училиште во Бориево. Тоа беше одамнешна желба на жителите на населеното место Моноспитово и Бориево и оваа година со решение од Министерството за образование и наука имаме нов правен субјект во образованието. Овој ден не значи многу, тоа е значи прв пат организиран патронен празник, тоа е на денешниот ден, фактички денот на инаугурацијата на Борис Трајковски за председател. За Обштината тоа многу значи, а уште повеќе значи за жителите на овие две населени места Моноспитово и Бориево. Јас гледам тие денес се масовно присутни тука, значи тоа многу им значи, им се оствари желбата. На тој начин ќе ги подобриме и условите за образование на децата. И секако во понатамошниот период веќе ќе си имаме нормални активности, ќе имаме нормално одбележување на патрониот празник. Така да мислам дека во наредниот период со помош на наставниот кадар, менеджерскиот тим во школото, ова Обштинско основно училиште ќе прерасне во едно од најуспешните училишта во нашиот регион.